Драги гледачи, мојот денешен соговорник Мишо Бабик ни доаѓа од Белград, инаку е роден македонец, токму тука во Скопје, каде што го правиме интервјуто. По професија обожава да пишува, сака да презентира и да прави видеоигри, тоа ќе ни го кажа во интервјуто со што се занимава, но тука е за да се смееме на неговите стендап настапи. Здраво велам за Мишо Бабик. Здраво. Тој те прашав кога се запознавме на почетокот. Мишо Бабик, роден во Македонија, живее во Белград веќе 19 од прилика години. Зборувавме околу презимето Бабик, како може, нели, во Македонија имаш ли нешто поврзано со Србија? Дедо ми беше србин, херцеговец. По него сум, да кажам, четвртина србин, сите други ми се македонци. Али нели отидов да студирам и да живеам во Белград, останав таму и се поише станувам србин, на пола сум се стигнат. Така да тоа ми е релацијата Скопје-Белград, така се викаше стендап шоуто пред некој ден во Public Room. Да. И тоа се тие две земји кои што ги осеќам како дома. Па наши, Југославија, нели, ние браќа се викаме едни меѓу други, дали србен, дали македонец. Точно, така и многу не доживуваат и во Србија како братски народ и овдека Србите како братски народ, така да. Како помина стендап настапот во Скопје, кажа на 4 мај? Лесно ли беше да ги насмеш македонците? Одлично. Дали е лесно? Не е лесно, јас сум многу добар стендап комичар и не се шалам. Не, па различни луѓе се смеат на различни работи и би рекол дека скопската или македонската публика, иако немам многу искуство со неа, дека само 2 пати сум настапувал во Скопје. Али малце се осеќам така и дури пред стендапот и кога размислував што се разликите меѓу луѓето во Белград и во Скопје. Во Скопје ми се малце позатворени, малце по, што ќе кажат другите, малце не влегуваат со тебе во интеракција и на стендапа и вака генерално во ноќен живот кога ќе запознаш некои луѓе на улица, што е нешто што ја многу сакам да го правам и со рандом луѓе си направам муабет 2-3 минути. У Белград одма некако се дешава разговор, смешки едно друго е, кај кидете вие, а овдека малце како подае, онака чекај што, чекај зашто типов ми се обраќа во еден сат за беле. Бираш ли темите според градот каде ќе настапуваш? Пример, ако е Скопје, кои теми да ги одбереш да ги насмеш? Ако си во Белград, кои теми за таму? Како одбираш што ќе зборуваш? Односно, каков ќе ти биде стендап? Да, би требало да го правам тоа повеќе, него што да го правам. Ти дадов идеја, значи? Да, не, па сега го знам дека тоа треба да се прави, ама колку го правам, добро е се нели во Скопје мораше да биде на македонски. Ја почнав си отворив на српски сам на себе, како па се најавив себе си и се вратив на македонски. Не можам цел настап да го правам на српски тука, пошто ќе ме исела другари, цел живот знаат дека сум од тука и сега доаѓаме нешто е 10 другари ово оно и така да јазикот е првото нешто на кое што е разликата. Второ, има теми што подобро проаѓаат во вакви места, со вакви луѓе, теми што нели оние што се поопшти места кои што сите може да се идентификуваат, како машки женски односи или кој од каде, такви работи проаѓаат на поголем број места, а некои што се по така помали места претпоставам така. Не сам да кажам теми што се по дали во врска со работи кои што можда не ги искусиле во тие места како многу дрога. Не знам дали во смеев да го кажам. Добро. Опојни супстанци. Да, психоактивни супстанци кои што психоактивни супстанци. Да, та разбирам, затоа да прашав дали во одредени полна публика исто да. Според публиката си го прилагодуваш и текстот. Ти го правиш текстот, ти го подготвуваш? 100% текстот. Тоа е стендап, ако некој друг го пишува текстот, веќе станува монодрама представа, дури да, значи една од главните критериуми на стендапот дека мора сам да си го напишеш. Така. Каде се имаш настапувано и каде си поменал најубаво, а каде па не се смееле? И си викаш готово, за џабе, овој стендап не го разбра. Има ли такви ситуации? И што правиш во таква ситуација? Дали импровизираш на сцена кога гледаш дека не се смеат луѓето, па да направиш нешто што не си го планирал, за да ги насмееш? Па там тоа е нели целта на стендапот, да се смеат луѓето? Да. Па многу пати се случувало да не се смеат. Што на почетокот јас го сваќав како некоја си моја вина, а после почнав да размислувам дури да сум јас крив, што е веројатно, пошто пак е кај тебе одговорноста како перформерот, уметникот, каква и да е публиката, какви и да се луѓето, дека ти пак, ако си професионален доволно, би требало да можеш да ги насмееш. Така. И иако е тоа вистина, пак почнав да малце да се отстранувам од тоа дека ако не се смеат, јас сигурно сум лош комичар и ваков таков. Сепак многу е жива формата и многу зависи од публиката. Има
Јас намерно идам на настапи што знам дека ќе бидат лоши, на места кај што не ги интересира или кај што е секундарна работа стендапот, за да се предизвикувам, за да имам такви интеракции, за кога и ќе има добар настап, како иначе ме праша кај ми бил најубавиот настап, во Public Room пред некој ден ми беше хайлајтот на... Замисли да кажеш нешто друго, ќе го прекинев интервјуто. Не можам, првото соло шоу во живот и се враќам во Скопје да го направам, не во Белград. Така да ептени и сите мои другари и фамилија, мајка ми и татко ми у прв ред, едно друго мајка ми 100 бои смени, значи од секакви фори и експлицитни и вакви такви. Прв пат те гледаат тоа, значи твоите блиски? Не. Сите заедно на едно место? Али сите заедно на едно место. Добро, сега не ми се тука српската екипа, али да сега кажам од луѓето со кои што сум израснал тука во Скопје, 99% беа. Така, Мишо, само накратко да го заокружим ова интервју, ќе те прашам и каде секи имаш настапи во Македонија, барем овој период, но на почетокот најавив, ако слушна и гледачите, дека ова не е баш твојата клучна професија, стендап комедијата, туку и дека обожаваш да пишуваш сценарија, ми кажа ти и за телевизии, и за други поголеми проекти кои ти се нудат, но исто така и за видеоигри. Накратко околу тоа да ни кажеш? Само би рекол дека стендапот е клучната, моментално не е таа што најмногу заработува, ама ќе стигне таму. Погледам нека камера за да знаат луѓето дека е вистина. Се бавам со наративен дизајн, пишувам сценарија за игри. Како фриленс помогнав едно македонско студио Dark 1 кое што наскоро ќе ја избаци својата игра Скопје 83-та. Постапокалиптичен шутер, така што возбуден сум за тоа ќе биде наскоро. И сценарија да е со другар ми Георги Унковски пишувавме една серија Пепи и Муто, имаме една сезона напишано, се уште се нема снимено за жал и тоа исто чека некои подобри денови. Так. Ама да, значи уствари пишувањето приказни ми е главната љубов, па во било кој медиум тоа можам да го направам. Дури се надевам во некој момент и во рап музика. Сите тие работи многу блиски ми се до срцето, кажување приказни, делење искуства со луѓе. А до тогаш се гледаме на твоите настапи, ти посакуваме многу успех. Среќа, сепак си наш и ќе ги поканиме гледачите кои што се во Србија да те гледаат и да одат на настапите ни Србија. Мишо, се гледаме на твоите настапи. Фала ти многу и фала што ме викнавте за овој интервју.